Значи, Охридскиот рамковен договор е капитулација на Македонија. Тоа е најголемата капитулација на Македонија започна со Охридскиот рамковен договор. Имаше бели знамења, имаше. Кај имаше бели знамења? Од нивната страна имаше. Немаше никаде. Во Рачиново. Одговорноста, што се случи во договор во Рачиново? Беа евакуирани терористите според овој Робертсон, генерален секретар на НАТО. Знаеме дека ги влечеа заедно со 25-6 американски инструктори. Знаете ли дека имаше таму американски инструктори? Да. Тоа е познато. А американските инструктори што беа таму? На кафе? Ама мислам, сигурно не на кафе. Абе сигурно на кафе, разбирате. И знаете кој е одговорен за тој пораз срамен наш? Имавме ние 10.000, како се вика, армија и 10.000 полицајци, разбирате, изгуби од колку, 2000 или некаде беа 3000 терористи? Според вас претседателот Борис Трајковски. Апсолутно. Командантот сакаше со молитви да ја реши ситуацијата, разбирате? Иначе беше патриот, посветен на Македонија, чесен човек, американците Се познававте? Како не? Соработувавме и соработувавме одлично. Разбирате? Бевме, да не речам, бевме на некој начин пријатели, само велам, човекот го искористи американците, го исцедија и на крај знаеме како заврши. Тоа не е случајно. Така да, неговите, како командант на вооружените сили на Македонија, он дозволи да изгубиме војна, тоа беше војна.